Битолскиот градоначалник Владимир Талески, прво осомничен во случајот Транспортер, денеска со полициска придружба беше донесен од Битола на распит во Специјалното јавно обвинителство. Ова е прв пат градоначалникот на Битола да биде повикан на распит. Талески од минатиот месец со решение на Кривичниот совет е во куќен притвор. По распитот кој почна денеска напладне, Талески тврди дека нема незаконитост во постапката со организирање јавен превоз во Битола, предмет што под името Транспортер го отвори СЈО и во кој тој се сомничи дека ја злоупотребил службената положба со тоа што противзаконски општината го плаќала најскапиот превоз во светот. Значи, јас ќе повторам она што често пати сум го кажал, мислам дека се работи за еден наметнат процес. Убеден дека телефонскиот разговор не е причина да се прави ваква политичка хајка. Општина Битола работи законски. Нема прекршување апсолутно на ништо што сме работеле, сè е законски, сè е транспарентно и ние тоа ќе го потврдиме и ќе го докажеме. Во просториите на СЈО битолскиот градоначалник беше околу 2,5 часа, пошто замина во придружба на полициски службеник и адвокатот Никола Додовски. За него уште тече мерката куќен притвор која му ја изрече судот на барање на СЈО. Специјалното јавно обвинителство ги товари Талески и уште 22 лица за злоупотреби со превозот на ученици во Битола, тешки 360.000 евра во случајот Транспортер.